Гледам дека неколку комисии веќе не ја ставаат нашата уредно поднесена декларација за признавање на државата Палестина, односно поднесена на 7.10.2024. Прошлиот пат рековте дека не стигнала до вас, но овој пат сигурно сум информиран дека е стигната до вас и повторно на оваа седница ја нема. За да можеме понатаму на пленарна седница да расправаме за истата, ја ве молам оваа седница истата да биде на дневен ред. Од тука ја предлагам како точка на дневен ред за оваа седница нашата поднесена предлог декларација за признавање на државата Палестина, односно поднесена од пратеничката група на Левица. Благодарам. Секако не би навлегувал, веројатно мислите да ви објаснам за потребата од предлогот да се стави на дневен ред, а не за содржината која што содржи тој предлог. Потребата е заради тоа што тоа е уредно поднесено дури пред повеќе од два месеца. Истата сѐ уште не може да се најде на дневен ред на расправа на пленарна седница, не може да се расправа по нејзе, заради тоа што треба да помине во матичното работно тело, односно оваа комисија на која што сме сега. И поминаа две седници од комисијата, декларацијата не се најде на дневен ред на комисијата. И ова е трета седница на која што сметам дека декларацијата би требало да се најде на дневен ред и да расправаме по нејзе.